гостят разни видови кони. Тркачки, товарни, кони за явање, за влечење или за работа во поле. Ајде видиме за друго нешто што ќе најдеме интересно. За прасињата што пишува. Кога сака да ги дои прасињата, свињата, матурицата, легнува на едната страна и со гровтање ги довикува своите малечки да дојдат кај неа. И ете како си ручкат малечките, ги гледате малечките прасница, како да, си ручкат друго што сакате да прочитаме? За магаре. Магарето. Магарето не е толку силно како конјот, ама тоа е пократко. Човекот го користел за влечење и пренесување товари, ама и за јавање. Ај тука да видиме друго нешто што пчела. Сакате. Пчела. Не, кокошка. Што друго? Пчела. Ај нешто интересно. Пчела. Тоа се животните кои живеат во селскиот двор. Ајде да видиме сега кои се животни кои што живеат во дивината. Тоа се животни кои живеат во дивината. Како има торбичка кенгурчињата. Кенгур. И тука го чуваат малечкото. Значи кога ќе им се роди малечкото, таму си го кријат во торбата, таму си го чуваат. Ајде видиме за слончето, отвори ми да видиме. Слонот ја користи својата долга сурла за вршење разни работи. Со неа, како со рака, ги кине лисјата од дрвјата, шмукува вода како со пупка. Мислите колка во нилското конќе, какво е дебелко, а тоа било одличен пливач. Поради огромната тежина и кусите нозе, тешко се движи на суво. Поголем дел од денот го поминува во вода, а под вода може да остане пет. Крава. Како крава млеко дава, врсти габер, брести лоза, а името и е? Што е името? Овца. Како? Овца. Овца ме спите? Коза. Коза? Коза. Овцата е роглеста? Не. Не, кој е роглест? Овца. Коза. Ај покажете ми ја, каде имаме тука коза? Ете, значи... За неа можеме да кажеме дека е роглеста, ама не е крава, а како крава млеко дава. Што значи тоа брсти? Што е тоа брсти? Дали ви имате слушно како избор? Што е тоа брсти? Јаде. Животно хеликоптерот? Никако. Дали е животно хеликоптерот? Не. Стави го тука настрана, излечи си друго. Ја. Што е тоа? Неќе да бидам. Ајде стави ги таму каде треба. Тоа се шумски животни или домашни? Домашни се бајките. Како животно е лавот? Каде живе? Шумата. Во шумата. Нема да си нацетано. Во шумата. Ајде стави го во шумата да живе. Шумски крема нема нацетано. Доцртајте си тревичка, ако мислите дека треба тревичка повеќе. Ај да видам што е тоа? Крава и куче. И куче. Какви животни се кравата и кучето? Домашни. Домашни. Ајде стави ги таму кај куќата. Каква сликичка излече? Што е тоа? Мечка. Мечка. Какво животно е мечката? Домашно или шумско? Шумско. Така, можеме мечка да се чуваме дома? Да ни спие во спалната? Ке ни изети? Ајде стави ја каде треба таму. Мачка, верверичка, верверичката, тоа е домашно животно. Си го чуваме во... така. А мачката? Ајде стави го каде треба. Тој Бујшо ми да изери. Не знам, малки се леков на страничке. Ајде стави ги. Каде треба кравата да стои, а не? Јас имам видено. Каде ќе ја ставиш кравата?
Во какви животни припаѓа, домашни или шумски? Во какви животни? Не можеш да збораш, устата ја стави? Домашни. Ами ако те касни? Ај сите како со рачето слободно, пуштете го рачето. Која ситичка ќе ја земете? Ајде да видам. Што се доби? Крава. Што ни дама кравата? Млека. Друго што? Што се прави од млекото? Сирење. Друго што се прави? Друго што се прави? Што се прави од булко? Дали тој користен или е штетен? Што мислите? Штетен. Зошто? Каква белја прави? Јади кокошки. Не јади кокошки, тука јади јагниња. А лошо? Јади јагниња. Каде живее булко? Да си го чуваме дома? По дворот? Не. Не? Не, ја ми се јади. Не? Ке ми се јади? Значи? Тој да видам? Тоа е кога ќе кажа... Кога ќе кажам верверичката? Ето, ама шно животно, дали ќе кажам во правилно? А кога ќе кажам лисицата е домашно животно, дали правилно се кажа? Не, кончето е домашно животно, дали правилно се кажа? Правилно. Добро. Ајде сега да се застаниме тука. Ова макетата да си ја доправиме, да биде убава, да ги распоредиме сите шумски животни, да ги ставиме тука во шумичката. Ова ќе ни биде шумичката, ама вие треба да ја доправите да биде убава. Ево така се ја патот застанала, ќе ви ја згазат колите. Хајде да си ја ставиме на друго место некое. Им треба та исто вака. Ја гледа мечката. Хајде, мецирка. Каде живее мечката? Каде ја ставивте? Во шумата или? Кај пештерата зирка. Чекай, лавица, ти ми. Стража ли кај пештерата? А тоа кукичката е шумска кукичка. Беше мечката ставена? Овде е мечката треба. Мечката не треба таму да стои. Може и сите други животни што се да ги стават. Да, треба овдека. Да, треба овдека. Имаш и лисица овде. Ама лисицата е фатика. Като таа може кокошките да не ги вземат. Дечињата, дали има местото на дечињата во сумата? Аз гледам таму дечиња како си трча. Не треба само.